Поврзување на геодетските компании, нотарите и општините со единствена цел поголема достапност на граѓаните до податоците кои им се потребни преку катастарот. Екат шалтерите започнаа во земјава од јануари годинава. Еден е во Јагуновце. Сега имаме случајно 136 договори и издадено преку 6000 имотни листови преку оваа апликација. Апликацијата овозможува поврзување на геодетските компании, нотарите и општините да издаваат имотни листови, листови за предбележување на градба, листови за времени објекти, значи оние податоци кои што ги издава катастарот на своите шалтери, сега е овозможено и општините да ги издаваат во име и за сметка на катастарот. Општина Јагуновце е одличен пример, значи Општина Јагуновце е трета општина во Република Македонија која што веќе од денеска па натаму за своите граѓани ќе може да издава имотни листови. Апликацијата овозможува издавање на имотни листови како за територијата на Јагуновце, за територијата на Тетово, така и за територијата на цела Република Македонија. Оние новини што ги воведува Агенцијата за катастар и недвижности се во функција и во интерес на нашите граѓани, на шалтерите да нема гужви, да нема одредени бюрократски пречки за вадење на одредени документи за нашите граѓани и сето ова овозможува општините да во заеднички проект, значи со Агенцијата за катастар и недвижности, да сите оние документации кои им се потребни, а за кои до сега издвојуваа повеќе време, издвојуваа финанси за да стигнат во Тетово, со тоа ќе им овозможиме во иднина да имаат увид пред се на имотот, вадење на соодветна документација, понатаму одредени документации кои им се потребни за одобрение за градба и сето тоа ќе овозможи на вистина општините во вистинска смисла на зборот да се децентрализираат. Од локалната самоуправа во Јагуновце велат дека општината е сервис на граѓаните, а со оваа апликација им се овозможува заштеда на времето и навремено добивање на потребните документи.